Кандидатот за председател од редовите на партијата Гром Зуран Пуповски денеска се сретна со граѓаните на општина Чешиново Облешево. На средбата тој разговараше за проблемите со кои се соочуваат граѓаните во делот на земјоделието и останатите секојдневни проблеми со кои се соочуваат. Кандидатот за председател од Гром Пуповски прошета и низ добиточниот пазар во Облешево, а официјално ја пушти во употреба и првата канцеларија во која ќе ги одржуваат состаноците за време на изборната кампања, која ќе започне во понеделник.